Започна поплучувањето на улицата Крсте Мисирков во Ново Село, со кое населбата треба да го добие својот автентичен изглед. Вкупната инвестиција е 6,5 милиони денари преку Источнопланскиот регион и Бирото за регионален развој. Станува збор за проект кој што во изминатата година го аплициравме. Оваа година започнуваме со реализација. Од општината се во комуникација и со странски партнери, со цел да се обноват и други содржини, со кои Ново Село да стане туристичка атракција. Во комуникација и прекугранична соработка со општини од Бугарија, како што е општина Сандански и општина Гоце Делчев, веќе ги разгледуваме можностите за прекугранична соработка и заедничка реализација и на други проекти кои што се поврзани со Ново Село, се однесуваат на реставрација на куќите кои што ги имаме како наша сопственост, на реконструкција на бањата Кежовица, на изворот Лаџи. Паралелно се работи на асфалтирање на улицата Митко Недев, а се најавува и асфалтирање и градежни активности во сите населби во општината.